Добре дојавте. Денеска се впуштаме во едно виртуелно патување со македонски железници. Нашата железница, која одбележа повеќе од 100 години постоење, се уште е заглавена во некои дамнешни времења, а ветувањата за модернизација никако да стасаат на перонот. Да си кажеме со Маријан Ристевски, председател на независниот синдикат на железница, и Никола Димитровски, поранешен директор на железницата и експерт за железнички сообраќај. Господа, добре дојавте во студиото на Телма. Добро најдов. Би ве замолил на почеток со неколку збора накусу да ја опишете актуелната состојба во македонски железници, бидејќи веројатно добро ја познавате. Вие однатре како вработен човек и председател на независниот синдикат, вие како експерт за железнички сообраќај. Со неколку збора како би ја опишале актуелната состојба во македонски железници? Па најнапред благодарам за поканата, да ги поздравам вашите гледачи, пред се колегите железничари, кои што прават максимални напори и во вакви услови да се одвива и денеска железничкиот сообраќај. Па како, па видите, ова што во последно време владава го најавува, морам да кажам, еве јас како повеќе од 30 години работам на железници, со колегите дискутираме, конечно почна да се зборува железница. Тој податок е добар што конечно почна да се зборува за железница, дека ќе се инвестираат големи суми на пари, милиарди се спомнуваат, зашто знаете во минатото како беше, се патишта, автопатишта, не знам вакви патишта, не знам вакви патишта. Железница ние стално укажувавме, дајте за железница, дајте за железница. Во министерството нема представник за во Министерството за транспорт. Прашањето беше каква е актуелната состојба. Днес ветувањата ги знаеме дека моментално состојбата со тоа во такви услови како што се тешки услови, морам да кажам, некако функционира, меѓутоа Зошто тешки услови? Зошто велите колегите во исклучителни напори вложуваат за да функционира? Зашто нема персонал, нема пругата не е на тоа ниво што треба да биде, треба да се реконструира сигнализацијата, треба да се прими персонал за да биде што по квалитета железничкиот сообраќај. Како персонал кога имам голем број вработени во Не, видете, треба, мислам, во текот на есината ќе објасниме, има моментално во железница околу 700 вработени во инфраструктура. По систематизација сме 1316. Само еден податок ќе ви кажам, на коридорот 10 од 24 станици, ако не се лажам, само 10 станици се поседнати со персонал за мислам со придружен персонал. Станицата има телекоманда. Има телекоманда, меѓутоа жал не функционира веќе години назад. Зошто во 2011-14 е пуштена таа? Пуштена, меѓутоа требаше некој, ако се сеќавате, ние цело време уназад протестиравме, штрајкувавме, бојкоти укажувавме, не е ваше и ние се сведовме порано само да протестираме кога синдикат да гледаме да земеме плата. Ништо друго не можевме. Сега еве има најава, имаме амбициозно раководство, гледаме министерот, премиерот, тоа нас мора да не радува, меѓутоа треба сите сега да бидеме будни, да видиме кои се постапките, како ќе се одвијат. Многу работи треба, законски измени да се направат, за конечно железница да профункционира онака нормално како што треба, а не колегите доаѓаат на работа со, да не кажам, во неизвестност, бидејќи верувајте, железница е еден систем, гледате што се случуваше во Грција, во другите држави, не дај Боже една таква случка, и убаво што ние имавме средба и со министерот за транспорт, се надевам повторно сега, бидејќи фати изборен период, да видиме како, мислам дека ние како искусни железничари имаме колеги кои што може да допринесат многу. Не може железница се команда од некое министерство, да не кажам поготоа за информатичко општество и администрација, или покасно ќе се случам во тој дел. Господин Димитровски, од она што го гледате и слушате, како би ја опишале состојбата во македонски железници? Реформа, застој, криза или преживување? Во моментот е преживување. Во моментот. Со повремени застои дури и откажување дури на цели, да речем, пруги, како до Кичево, како до Куманово, што е нонсенс. Вие да имате инфраструктура која може да биде во функција да не ја користите. Толку. Значи, некогаш некој инвестирал во тоа. Дали нема потреба денеска, тоа е прашање, да речеме, на Министерството, владата, железница, со една заедничка соработка, се види што ќе се прави со тие работи кои што денес не функционираат, а функционираат. Значи, треба еден вака, да речам, начелен пристап за да се дефинира во моментот стратегијата за старт на обновувањето на железница. Ова сега што не е железница. Дефинитивно. Еве сега Ристевски наброја повеќе предизвици. Што во системот е најкритично? Инфраструктурата, возниот парк, кадарот, сигнализацијата, менаџирањето? Видете, буквално све ова што кажате имаме проблем во сите делови. Во персонал треба се прими подхитно. Не може некој во јавна администрација, министерство, нека ми извини господин Минчев, можеби никој таму не се качил во воз и да кажува ние припраѓаме као железница, као бројка во Министерство за јавна администрација. Што имаме ние со јавна администрација? Дали знаат они што е железница?
Дали знаат кој персонал таму работи? Ако му требаме некао бројка, па да излези, па да кажува, имаме ние толку, сега правиме ваква трансформација, нема врска тоа со железница. Железница е посебен систем. Имаме, ние треба да се поткитно да си земеме тоа јавно предпријатие. Пазите, само еден податок ќе ви кажам. По нивните таму закони за јавни администрации, ние као железница сме должни, значи раководството на џенскиот и човечките ресурси да изработат онолку луѓе колку што ќе одат во пензија, само толку да примат. А назад, и тоа не беше пракса. Само да ви кажам што е 24-та година, не примија ни еден. И сега ние имаме персонал таму кои што се отправници на возови, прегледачи, свртничари, одржувачи на ССУ, да не ги бројам сите, возопшто работат. И сега на стручни позиции ви недостигаат луѓе. Да, а само да ви кажам зошто тој закон е многу штетен и тоа прво мора да бараме. Ако треба и ќе штрикуваме за тоа, мора да ни земат тој закон. Зашто 10 луѓе да измислувам, сега ќе 16 луѓе во пензија. Ние мора само 16 да кажеме дека ќе примат. Од тие 16 ќе се примат, кога ќе видат за колкава плата работат, ќе напуштат можеби одреден процент. Одреден процент бидејќи подлежа на специфичен здравствен преглед. Сите сме под Бога. Мој ќе се разболи, тој ќе напушти. И кој ќе работи? И затоа во минатото, освен што државата, јас стално изборам на колегите, поготово тие повозрасни што отидоа во пензија, многу беа послушни на одредени раководства во железница. Добро, морам да и прифаќа све. Секоја чест на луѓето што работат таму и го даваат својот максимум во такви услови да функционира железничкиот сообраќај. Мене ме интересира дали се ова што го набројавте, настрана само вашите синдикални барања за вашите колеги, колку ова го доведува во прашање, безбедноста на одвивањето на железничкиот сообраќај. Видете, бидејќи рековте многу предизвици по секоја сфера. Затоа сум вака изработиран. Значи тие колеги што некои еве се шири јавноста дека преработим, не е вистина. Колегите кај нас сите работиме, да не кажам по 2 по 3 работи тоа што треба и што не треба. Благодарение на тие луѓе што работат во телекоманда и по сите станици отправници на возови, тие со црвени капи. Благодарение на нивната присебност, значи, бидејќи као што кажав, сигнализацијата не работи. И сега само се сведени на нивниот човечки фактор, не е загрозена безбедноста. Морам да кажам, затоа се одредени барања. Како не е загрозена, ако не работи сигнализацијата? Па знаете како се работи телевотинг по телефон. Вие сте машиновоѓа, јас сум моторни возови, кажувам таму може дојдете, вамо не, на тој патен премин ќе застанете и убаво е, значи што кажувам дека конечно владата го слушна гласот на железничарите и сака да вложи пари. Што е направено од мај минатата година, бидејќи владата го слушна вашиот глас? Па од мај еве сега првин требаше да се прави оваа реконструкција, сега се прави конечно реконструкција, фатија избори, се набавуваат делови за да се поправи таа сигнализација, меѓутоа не може да биде оправдање. Знаете што, одреден километар кај што има кражба на кабел или пригушници или да не ги се што крадат граѓаните за жал, тоа мора тоа да се спречи, ќе стават повторно, ќе се украде. И сега ние не можеме да се сведиме, слушајте луѓе, ние како работници бараме, дајте ставите сигнализацијата опремете, ама ние ако ставиме, они ќе украдат пак. Тоа тука волкот е изал шалата. Тука само, значи, тука треба исто, уште еден закон да барам измена. Мора да се деси да се промени кривичниот закон и да се каже јавно и дури да се направи една кампања транспарентна. Онај кој што ќе се фати да кради во железница. Тоа е, луѓе, верувајте, тоа е диверзија. Сите се возиме, и деца има, и цели фамилии, и големи богатства природни, и ресурси, во теретните возови се возат, и некој да украде за некои минимални средства да укради пари, ова да земе дел од железница, да загрози безбедноста, тоа мора да биде квалификувано како тешко кривично дело диверзија, нека биде и повеќе од 15 години затвор. Тога и секој ќе се замисли. Добро, зашто истиот случај беше и во Грција. Друго беше прашањето, ми кажувате све во еден здив. Многу емотивен настап на Ристевски. Господин Димитровски, се во ова што го кажува првиот човек на синдикатот, укажува дека бројни предизвици и слабости има системот. Во една таква ситуација имаме од другата страна многу амбициозна владина програма, преточена во национална програма за македонски железници 2025-2029 или 2030, во кои се предвидени реконструкција на пругата во должина на коридорот 10, доизградба на пругата кон Бугарија на линијата на коридорот 8 и пуштање на градскиот воз Скопје. И уште нешто тамо реконструкција на железничката станица има. Конечно после амбициозни планови, особено она за брзата пруга по должина на коридорот 10. И ако ми дозволите да употребам една метафора, дали ова се не наликува на еден начин на живееме во еден дом кој е целосно растурен, нереновиран, искршен, запуштен сосема, а земаме кредит за изградба на луксузна вила со базен. Така. Треба да се најде Држи модус споредбата или не? вивенди.
практично помеѓу едната крајност условно која што постои сега и онаа која што сакаме да ни биде реалност. Што е суштината? Како ви кажа тоа? Треба почнеме да се движиме. Додека стоиме уместо, ништо не случува. Сите се виновни, сите се одговорни, сите критикуваме и ако некој нешто превземе, он е мета веднаш на страшна, да речем, вака, оценка од највисоко ниво и за се и сешто. Не дај Боже човек нешто да сака да предложи, а меѓутоа предлогот да биде издржан. Ние сега еве конкретно за проектот Градски воз. Имаме студија изработена од страна на Градежниот факултет од почитуваниот професор Каркутовски, која што е практично патоказ за, односно аргументите и податоците во таа студија се доволни за да се оцени идниот проект Градски воз. Скопје има проблем со сообраќајот. Од изминатиот период, да речеме, последните десетина година, автомобилите станаа достапни до многу луѓе. Во централното градско подрачје се зголеми бројот на население. Несоборливи се аргументите дека градскиот воз ќе биде едно од клучните решенија за градскиот сообраќај, меѓутоа прашањето е друго сега. Во ситуација кога имаме прагови шини стари и дотраени, кабли пробиени, како рече Маријан, патни премини нефункционални, сигнализација која не работи, дали е приоритет градскиот воз, дали е приоритет ова што веќе се движи по шините? Колку возови имаме на актуелниот возен ред, еве го, возниот ред, од 15 декември минатата година, актуелен е до 13 декември 2025. Имаме 2 воза дневно до Гевгелија, 3 до Битола, и еден до Куманово и 4 до Велес. 4 до Велес и еден до Куманово што е пуштен во март годинава. Да, оваа година. А видете, тука вели моментално не се обраќаат возовите до Кичево и Кочани, меѓутоа тоа моментално трае подолг период. И ќе трае таму многу подолго најверојатно. И сега ние зборуваме за градски воз. Значи, тука е прашањето. Јас не спорам со аргументите дека за студијата за градскиот воз. Ќе бидам најкраток што може. Најдиректен одговор, бидејќи времето е кусно. Најдиректен. Ние имаме пруга до Зелениково, имаме пруга до Милодиновци, имаме пруга до Волково, имаме. Таму не треба експроприација, не треба градежни работи, не треба мостови, ништо не треба. Ние имаме пруга. Треба да се замени горниот строј. Тој е најлесниот и најбрз чекор што може да го направиме за било која железница. Почна ли замената? Почна замената. Се работи. Според моите информации, Зелениково Кадина река, таа делница од пругата е најкритична, бидејќи таму имаше излизгување на возови, нели застануваа, таму имаше некои имаше одрони инциденти. Видите, ја добре вашата констатација, меѓутоа ја не би се сложил. Се спомнуваат големи суми на пари, милиони, милиарди. Може паралелно да се работи и на едно, и на друго, и на трето. Ние во рамките на во рамките на железница тука викам немаме доволно персонал кој што може да ја оспособи сигнализацијата и патните премини. И пари еве кој што слушаме има. Меѓутоа она што ви кажувам, можеби стварно емотивно и многу брзо збораме за да ме разбере јавноста. Мора да се смени законот, не може секому му текнало да отиде да укради и никој ништо да одговара. Тоа го кажаме да не се повторува. Ама знаете, тоа еве зашто е битно. Тоа да се донесе еве утре што ви велат раководството, бидејќи рековте амбициозно раководство имате сега. Што ви еве најхитно веќе мисламе предлагаме да со пратениците бараме средба под хитно да се смени законот и да важи и да се пушти по железница да се кажува во јавноста. Кој ќе се фати ќе одговара 20 години затвор, па нема да се суд. Па тогаш ние да можеме да се смени, да се направи сигнализацијата. Одредена група нека си го работи горниот строј. Значи конечно новото раководство, знаете што? Ве замолувам за конкретни одговори, немаме многу време. Убаво што Ристовски, да го прашам сакам Димитровски нешто. Значи рековме вака, кабли пробиени, прагови стари и дотраени, патни премини нефункционални. Што од техничка перспектива гледано значи ова конкретно за обавување на возниот сообраќај? Дали безбедноста на патувањето е доведено во прашање? Значи градскиот воз предвидува не градскиот воз, прашањето е за сега, за актуелните возови, за состојбата како што е вака. Видите, се решава безбедноста се гарантира со намалување на брзината и зголемена будност на персоналот. Ништо друго. Колка е просечната брзина сега по македонските пруги? Па нема, 50-60 ако километра, ако имаме најголем проблем од Скопје до Велес. Па со 20, не е од Скопје до Трачево малце повеќе, меѓутоа од Јанес Дански до Велес е со 20. И тоа ствара голем проблем. И сега како што гледам, сега немаме ни увид во целосна документација во тие студии што ги има. Патувањето од Скопје до Гевгелија трае околу 4 часа. Околу 4 часа. Баш поради таа причина што е она парче што е во
На сметка на бавноста добиваме на безбедност? Апсолутно. Апсолутно. Затоа што таму ако е предвидена брзина од 60-80, имаме делници 100 км на сат, вие не можете да се осмелите. Нема телекоманда, нема автостоп, нема... Не работи патиот, мора да застане заради безбедност. Колку километри од пругата се сметаат за критични сега? Има ли делници кои се ризични, кои мора итно да се интервенира? Што им кажувате на... Значи, еве, ова парче што е од Велес до Јанеса Дански, сите го зборат со години, конечно се надевам, после ова сега за брзиот во што ја прават Илинден, Драчево и до Скопје, ќе се префрлат, кажуваат таму. Меѓутоа, ако слушаме дека има многу пари, па ќе кажам, може паралелно да се работи, луѓе. Оно што викате вие, немам ништо, ќе правам викендичка, па ќе и ќе реконструирам куќата и ќе правам викендичка ако имам ресурси, ако имам пари. Пари има, нема ресурси. Значи, па кажувам, проблем е што немаме ние персонал за работа. Сите викаат, не е превработеност. 1300 по систематизација, само 700 сме вработени. Од тие 500 се даватели на услуги, 140 се помошно технички персонал, немаме 60-70 во администрација оперативски, што мора некој да изначува плата, да направи забелешка. Еве да го прашаме господин Димитровски, колку таа национална програма за железници што ја спомнавме 2025-2029, коридор 8, коридор 10, брза пруга, брз воз, градски воз Скопје е реално изводлива со оглед на тоа што Маријан вели немаме кадар кој би ја спровел, може пари да се обезбедат преку кредит, меѓутоа проблемот е друго. Кадарот е голем проблем, тој не се решава денес до утре. Значи тука треба да се размисли уште денеска, да речеме, на некое вака да речеме малку пошироко ниво како тоа се реши, дури и современо образување или преквалификација на луѓе кои што е блиски до струката која што е потребна со брзи преквалификација човечки. Меѓутоа, за Скопје воз не би требало да има дилема дека може да се треба. Затоа што, пазете, све што доаѓа од југоисток, од Куманово и од Скопскиот дел, да речеме, од кај Волково, тоа прави страшен притисок у градот. Автобуси нема, возови кои може да олеснат. Не, само комплексно решение. Комплексното решение за Скопје, тоа е најголем проблем. Ние ќе ги направиме овие што се коридор 8 и 10, следните 5, 6, 10, 2 мандата, може да и повеќе. Тоа во овој момент треба на долг рок да се планира и нека се планира и треба да оди. Со оглед на македонската пракса на немање континуитет на многуте промени во раководството на железници, тоа е голем проблем. Тоа е голем проблем. Тогаш оптимисте дека во 2 мандати ќе се тера тоа? Тоа е голем проблем, а сега ако дозволите едно искуство лично, затекнав блокирана жиросметка после 8-9 месеци, кога се направи трансформацијата на МЖ поделба на инфраструктура и транспорт, имаме 3 милиони евра заработени живи пари со сите сметки платени. Значи, многу зависи од раководството, апсолутно. Можда тогаш имавме повеќе превоз, го менаџиравме како што треба, да беше претходно менаџиран или после тоа, немаше да има ситуација со вакви блокирани сметки. Меѓутоа, Скопје воз апсолутно може и треба да се реализира, затоа што ќе го олесни. Ние имавме слична ситуација кога набавиме 100 автобуси, тие двокатните. Се сеќавате дека на интернет можеше да видиш кој автобус градски во колку минути каде доаѓа. На интернет беше целиот возерец, се почитуваш. Не е голема филозофија, само од тој момент до денеска после 10 години. Приградскиот сообраќај, населбите околу Скопје, па дури и граѓани од Скопје се селат во приградските. Добро, градскиот воз во ред. Сега зборуваме за останатите други проекти. Што мислите како експерт за железнички сообраќај за решението железнички автопат или двоколосечно решение Табановци-Гевгелија, она во видете, ние бидејќи луѓе од струката го спорат тоа решение. А што предлагаат? Да се реконструира постечката пруга. Таа едно што е. И таа едната што ќе ни направи? Ако со брзина кај нас, видите, ние имаме на Скопје Гевгелија радиуси кои што дозволуваат 50-60 км на час. Зашто зборуваме? Повторно ќе може да се модернизира и да се способи по целата должина за околу 100 или над 100? Па не е едноставно. Железницата е крута. Таму радиусите се многу поголеми отколку патишта. Не може да смените така лесно. Треба да смените, да речем, 10 км за да решите една кривина. Кога би одбрале една стратешка грешка што во изминатите 10 години ја доведе железница во ваква состојба, која би била таа? Рекордно брзата промена на првите луѓе во македонски железници, кој што ниеден не бил од железничка немање струка. континуитет. Ниеден не бил од железничка струка. Може да ги набрам со име и презиме
и да ги видите нивните резултати. Не века не знам, едноставно прв пат се качува во воз и станува генерален директор. Дали актуелното раководство е од железничка струка? Не. Знаете што? Дали во ајде вака. Ајде. Значи 2006 се направи катастрофална грешка кога после, ја мислам господинов Димитровски беше последен железничар кој што беше директор. Ја стално го кажувам и ова прилика ќе користам. Од тогаш само доаѓаат луѓе кои што немаат врска со железница. Тамам че дознаем што е, ние сме имале сладкари за железничари, за директори, да не ви смешни мислам професии за железница да водат. Тамам че научи што е железница, че дојде нов, че дојде трет и ние цело време кажуваме и затоа ќе повторам. Ова сега што владава амбициозно, проекти, пари има. Треба да се искористи, некој им стоиме на располагање, затоа вака ќе бидеме побучни во период што следи, ќе ги следиме што е докаде, ќе им дишеме во врат. Дајте што треба, ќе помогнеме. Затоа викам, законски измен, не можеш ти да најдеш отправник на возови, само ова, знаете што викаме персонал. 2000 евра сега некој да сака да плати, немаме. Не збориме на памет. Отидовме во школскиот центар во Владо Тасевски. Знаете, за 4 години има 29 отправници и машиновозачи. Како ќе правиме пруга, кој ќе работи тамо? И 5000 евра да дадеш плата не може. Железничар не се станува преку ноќ. Колегите сега, тие што се треба да се искористат, да ги спремиме младиот персонал, да им укажеме што е. Има добро расположение, има, ајде да видиме. Да, јас се надам нема да остани како на збор до сега. До сега кој дое железница, собра тоа што можеше да собере, продаде, се распушти. Катастрофа, верувајте. И сега еве ние се конечно затоа можеби сега усак да се надоврзам, што викате година и нешто. Конечно и директорот сега знае што е железница, валјда свати. Секој ден се гледаме, му кажуваме, притистоци, плата да се качи, да се види што е. И сега конечно еве сите заедно имаме влада, имаме министер, имаме директор, раководство, имаме вработени едноставно кои што еве правиме, се нудиме, дајте да направиме нешто да железницата застане на нозе. А ние ќе следиме што е. Добро, бидејќи многу работи кажавте, клучни барања на синдикатот од владата, од државата и од раководството на Македонски железници за стабилизација на системот. Кои се првите, неколку наброите и што е итно мора да се што итно, потхитно, значи, мада ова треба раководството и владата, али ние мора и укажуваме да се смени законот, кривичниот законник, она што кажав, да не се кради, за да секој да се плаши и конечно да ја воспоставиме таа сигнализација и таа безбедност да биде уште поголема. Второ, да се смени законот, да железницата се изземе од законот за јавни службеници, да можеме како јавно предпријатие собранието може да донесе посебен закон, бидејќи железницата стратешки интерес 2 години е кандидат грес период, што кажа тоа директорот, да се примат 100 луѓе со како сообраќајни техничари, електротехничари, да ги обучиме во школскиот центар заедно со кадарот што го имаме, да оспособиме околу 100 луѓе, 150 луѓе кои што ќе бидат. Тоа е второ, и трето мора да се качи во, можеби не знаат луѓето, еве ние не како за разлика од други синдикати во периодот пред изборите се качи каде 10, каде 20% платата, мора да се качи платата повеќе зашто луѓе имаме проблем и овие што се напуштаат. За замена на реконструкција на пруги. Ама ви кажав како не? Тоа ако со кредитот нема врска или има врска со крадењето. Па има врска, верувајте, има. Во однос на второто барање за вработување на кадар, стручен кадар да се прими, во меѓувреме се случуваат партиски вработувања, продолжуваат временовите на партиски вработувања? Па види, сега глупо е да кажеме сега дали се партиски, не последни ви кажав 2024 ни едно вработување немавме. 2024 немавме. Ниедно. Кога е последното вработување? Прошлата година околу 50 имаше, ви кажав. Минатата година беше 2024. Кога е последниот бран на поголем број на вработени? Нема еве оваа година 25 до пред изборите заврши еден конкурс, околу 50 и нешто, меѓутоа паче ви кажам, од тие само дали имаше. Имате година вработување 50. Имавме пред изборите, али ви кажувам овие што претежно се отправници, даватели на услуги, помошни технички персонал, стручни се или не? Стручни, од администрација дали има 5, 6, 10, али тие се потребни се паче кажам, плата да израчува на спискови да направи. Мора значи да се нема, верувајте луѓе, 700 вработени. Па ви кажав самиот податок, од 24 станици само 10 се поседнати со персонал. Господин Димитровски, од ваша перспектива за стабилизација на системот, што е најитно, кои се трите клучни мерки? Како посериозните држави од Македонија го обезбедуваат фактот да не се потребата да не се краде железничка опрема, односно кривично дело и затвор. Кај нас не е кривично дело. Ќе ви кажам, во 2006 година кога бев директор, во соработка со Министерката за транспорт и врски и соработка со владата издействувавме промена на законот и кражбата на железници и на патишта тогаш, сообраќаен знак да украдете или било што од железница стана кривично дело. Јас не знам зошто денеска
Тој закон не верувам дека некој го сменил. Зошто денеска не се применува тој закон? Или се применува, па ако ќе дојде до судење, какви се пресудите, законот на една страна, ова другото на друга страна и се разводни работа. Кривично дело беше, гарантирам сигурно, се промени законот. Добро. За безбедност во железници. Тоа е број 1. Како оди обемот на транспорт на товарен сообраќај? Дали транспортот по коридорот 10 се одвива преку Македонија поради овие сите слабости за кои зборуваме, поради бавноста на пругата, поради тие 30 до 35 км на час е просек? Зависи некаде 50, 60, 20. На компаниите на кои им се брза повеќе бидејќи времето е пари, дали почнаа да ја заобиколуваат Македонија, да бараат други решенија или Бугарија е бавна? Видете, се збори дека сакаат преку Бугарија, меѓутоа сега имаме нели ново раководство и во транспорт и тамо успеа одредени влечни средства гледате да ги поправат, да ги направат. Оди теретен сообраќајниот коридор, како што кажавте, од Табановци до Гевгелија, нешто работи железара со Лим, старо железо, некако успеаме да работиме. Меѓутоа, повторно да се навраќаме, да кажам, железница има перспектива, меѓутоа овие неколку закони мора да се направат. Брзи влачи има, нема кој да работи. До Волково тамо не е сигнализација. Во однос на брзиот воз, имате информации дали почна реконструкција на делницата од делот Скопје-Север кон... Не, сега се работи Зелениково Скопје, после ќе се работи Скопје Волково. Први сакаат нели ова да се работи тамо и се нели некаде до март, како беше кажа дека таа ќе се оспособи, ќе го пуштат првиот скопски воз, да кажам, Зелениково Скопје и се работи, има најава дека конечно железничката станица да се реконструира. До 81 тоа е руина невидена веќе таму. Наводни за таа има се прави проект. За главната железница. За главната железница, конечно бидејќи тамо гледате како не се поминува ни под низиот капе тече од сите страни, тотален хаос. Впрочем, таква е состојбата и сликата на сите железнички станици. Така. Потоа ќе треба реконструкција. Вие не зборувате за реконструкција, зборувате само за закони, за вработување и за тоа што секој ден како во делокруг. Сега немаме ни увид физибилити студии, какви се проектите, кога се гради, што се гради. На вработени, кажав, ние тоа го поздравуваме бидејќи конечно почна да се збори за железница. Меѓутоа да не остане само на збор. Затоа ќе ние сакаме да бидеме активно вклучени во тоа. Патниците ги интересира, еве можеби вие бевте директор на двете фирми, и на транспорт и на железница. Последните локомотиви, возови и вагони се набавени 2014 или кога беше сега веќе? Имаше на неколку пати од тогаш до сега. Се уште се возат тие веројатно? Да. Остана 2-3. Јас не сум се возил лично, не можам да споделам сопствено искуство, меѓутоа еве не знам каква е состојбата во возовите. Дали се греат, например, возовите? Па возовите, за жал, немаат грејање. Сега уште еве почнува грејна сезона, колегите машинодачи баш преска се случна со Тони, колегата он вози веќе беше на работа. Не спомнувате обновување на флота, например. Еве тоа. Ама видете, реално е тоа, не може едно без друго. Не е предвидено или предвидено е во националната програма? Јас такво нешто конкретно не видов. Можда не спомнато конкретно, меѓутоа во одредена ставка од тие инвестиции некоја општа можда квалификација. Видите, се направи грешки што се подели железница. Не сме ние гломазна на две предпријатија, два директори, два надзорни одборови, поделба, кавги. Немаше потреба по мене такво нешто се направи. Мада била друга идејата, еве пред да дојде во студиото разговара со директорот, морало да се направи дека Македонија ќе влезе во НАТО и Европска унија. Гледате, нема ништо. Не може една влада ќе дојде либерализација ќе направиме. Ќе дојде друга влада, не важи либерализација. Ќе дојде трета либерализација и ништо. Железница беше оставена вака, висулка сама на себе. Ништо. Сега, па повторно да се повторам, има пари, тоа е најбитно, пари треба да има. Ако има пари, ако се има волја, пари треба некој да ги враќа некој ден. Дали овие проекти се исплатливи на долг рок? Што би се искористиле сега за... Од кој да почнеме? Еве за градски воз да речем. Може да замислите колку ќе биде заштеда во време на илјадници, десетини илјадници патници кои што треба да стигнат од, да речам, Илинден, Маđари до Скопје. На влез во Скопје, наутро кога е шпицот, да речем, тие што патуваат знаат колку се вози. 40 минути минимум до саат време и пари. За тоа време по еден во автобус, во возило, автобусите стојат, тоа све се пари, се троши енергија, време, тоа се брои, времето е пари. Ако ние обезбедиме проток на по-нормален сообраќај со овие три система, Скопје брз линиски превоз, како вешта БРТ, набавка на автобуси нови и скопскиот воз. Комплексно е решението што дава можност да се растерети сообраќајот и да се нормализира. Добро, Европската комисија во најновиот извештај меѓу другите оценки на состојбата во македонски железници вели ограничен напредок во развојот на железничките коридори.
апелира за повеќе ресурси. Тунелот на коридорот може да биде актуелна тема и дава поддршка Европската комисија. Меѓу другото вели За Бугарија најверојатно на граница. На коридорот 8, да. За Бугарија. И вели дека институциите што се грижат за железничката инфраструктура и еден таков дел треба да ја зајакнат својата техничка способност. Кој во македонски железници треба да биде водечка фигура во ова? Водечка фигура, осем директорот се знае. Техничката способност. Кои се тие институции? Па кај нас знате вработените. Па имам за жал она што ви кажа, еве само што е убаво што вака барем сега ме посетите. Последниот конкурс се бараа тројца инженери, ниеден не се пријави. По претходниот се пријавија 6, тројца напуштија. Мора, значи, секаде во светот железница оди напред, за да оди напред треба да има и персонал, треба да има кадар, треба да се качат платите. Реков, качивме малце плата, иначе како ти нема деца неќе да учи никој за железница. Мора со една убава кампања да се кажи железница дека ќе биде перспектива. Гледате во светот што се случува, возовите не може да ги погледа со поглед. Не може железница, држава без железница нема. Може да се дали се викала Македонија, дали северна, па железница мора да има. Пусто само ти мора да завршуваме. Што ќе се случи доколку и наредните 2-3 години актуелната власт од овој мандат не го искористи за суштинска инвестиција, не само во новите проекти, туку и во реконструкција на постоечката пруга. Значи, ако не се заменат праговите, ако не се воспостави таа сигнализација која сега не функционира, ако не се замени дел од возниот. Ако не се прими персонал, ќе се работи само прва смена. Како некоја фирма, еве ние тоа го збориме меѓу себе. Прва смена само ќе работиме од толку до толку. Значи жилава железница и може да трае, да. Ама железница, без ништо не може, да нема до толку да дозволат. Што е суштината, значи согледање проблемот. Нас екзистенцијална, да речем, точка ни е коридорот 10. Ако тој не функционира, нема плата за железничарите. Таму е најголемиот превоз. Во Грција, Солунското и Атинското пристаниште брефтаат со контейнери, не можат како да ги донесат во Средна Европа. И во Бугарија имаат проблеми, они работат нешто на инфраструктурата. Главен беше коридорот 10. Затоа, колку мене ми е познато, 100 милиони евра се предвидени за реконструкција на коридорот 10, што е насушно потребно. Проектите веќе се изработени, од, да речеме, некои се и од поодавна готови, што значи од утре може да се стартува во процес на реконструкција на постоечката пруга на коридорот 10. Никакви измени паушални на место. Ако се работи 200 километри Унгарија, Србија исто така, негде кај 160. Ние со 160 ќе бидеме компатибилни. Ми се чини дека и Грција работи 160 километри. Од оваа перспектива сето тоа личи многу нереално. Ама мора да сме оптимисти, нема што да правиме. Нема да зависи од нас на крајот на криштата. Ако некој е мала дигресија. Кога почнавме пругата за Бугарија, ни рекоа нема пари и ЕБРД и Европска инвестициона банка и Европска банка за обнови и развој. Рекоа нема кредити и поддршка за инфраструктурни проекти во Македонија. Тогаш владата определи 100 милиони долари за коридорот 8, бидејќи бевме блокирани од ни на север, ни на југ, грците за ова, НАТО за на север. Со тие 100 милиони долари се почна. Меѓутоа, што е поентата? Се работи за проекти кои што мора да бидат реализирани. Не прашуваат нас дали сакаме коридорот 8. Тоа е интерес стратегиски и тој ќе биде. Не е волја на Македонија. Пристески имавте најави пролет или почетокот на летото дека ќе го ставите во прекин железничкиот сообраќај ако не бидат исполнени некои ваши барања и застана на тоа. Не, значи едно од барањата беше ви кажав за зголемување на плата, тоа се случи. Се качи платата од 3.000 до 5 до 6 до 8.000 кај некои работи. Тоа е поголем приоритет од замена на. Ама видите, значи знаете зошто? Зашто ако нема плата, како што ви кажав, напуштаат сите. Директорот сега актуелен има проблем и од овие луѓе сакаат да напуштат тоа на друго место. Ќе се сведеме ние најверојатно како у полиција, па стално железница било како полиција и армија. Ќе мора најверојатно новите што ќе ги приемаме работници да ги држиме со некоја каузула дека не може да напуштат, не смеат да напуштат железница барем одреден период. Не може ние само да видиме расадник, да го научиме тој да работи и да после да напушти да оди на друго место. Мора, значи има многу да се работи. До кога има новото раководство, еве време, до кога им давате рок да почне да видите суштински промени? Нема ние уште одно после емисијата најверојатно ќе гледаат и бараме веќе средба кај нив да видиме што е да кажуваме. Ако они не, ние ќе вршиме кој синдикат притисок. Овие закони што се од суштина мора да се променат. Мора од некаде да тргнеме. Не може кој што кажа железница се команда од канцеларии што луѓе што не се качиле во воз. Добро.
Еве, почитувани, ова беше нашата студиска анализа на состојбите во македонски железници. Ветувањата за модернизација се тука, но сликата на теренот покажува дека има безброј предизвици и слабости. Може би подобрувањето е веќе на следната станица и поради тоа битно е, како што вели Димитровски, трпение, но важно е да се движиме. Димитровски, Ристевски, ви благодарам многу за гостувањето во денешното издание на Благодарам. Да си кажем. Тука е крајот, почитувани, останете на фреквенцијата на Телма и имајте убав ден.